Со рецитаторски музички точки денес децата од специјалната паралелка во основното училиште Ѓорги Сугарев и децата од Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух, говор, глас и други проблеми во развојот Кочорадзин во Битола ја пречекаа градоначелничката Наташа Петровска. Таа заедно со дедо Мраз со новогодишни пакетчиња и топла порака им посака среќна и успешна нова година. Се наоѓаме во Заводот Кочорадзин по повод новогодишните празници. Место каде што едноставно блика од љубов и секогаш било токму така, и каде што многумина можат да научат практично како треба да се живее со љубовта. Во оваа прилика сакам да им посакам добро здравје, година во која што ќе бидат среќни, радосни, а сите ние заедно ќе направиме многу повеќе за нив. Новата година на децата им ја честита и дедо Мраз. Отворете ги вашите срца како што ги отворивте пред нас. Ви благодарам за наискрениот настап кој што го видов вечерва. Вие сте прекрасни глумци, пејачи, играорци. Ви посакувам среќна нова година и дојдете да во гостите да вразме сакам сите. Во Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух, говор, глас и други проблеми во развојот Кочорадзин во Битола, моментално се згрижени 80 деца, од кои што дел се интернатски, а останатите деца патуваат секојдневно од сите градови од државава. Денес за нас е радосен ден. Денес се собравме сите, учениците, родителите, градоначалничката, представници од институции, да испратиме старата година и да го најавиме пречекот на новата 2020 година. Јас им се заблагодарувам на сите кои што во текот на изминатата година се грижеа за нас. Во новата година им посакувам многу здравје, многу мир, многу радост и љубов. И сите заедно да го продолжиме делото кое што го започнавме. Повод новогодишните и божичните празници, градоначалничката Петровска пакетчиња додели во Заводот за рехабилитација на слух, говор и глас, во Дневниот центар за деца со посебни потреби, како и во Сдруженијето за развој на ромската заедница во Македонија, СУМНАЛ.